Ajde, ajde, pobrzaj, će dojde majstoro, će se luti što ne se gotovi. Gotovi se. Gotovi? Gotovi. Kondurite na ristica, odam da se gotovi. Daj da ga vidim. Ajde. Vidi. Dobri se? Ubavi, ubavi. Si naučan. E, pa, kako? Kaj tri godine sam tu. Tri godine, ej! Aj, stavi ti tamo. A da ti kažem pravo, brat, koga drugo focelo, ić ne mislim da kak je stanam kondurađija. Ne. Ne, ja sagam da se stanam čirak. Da zjam tropari, da si kupam neko ovca, da se vratam u selo i da se oženam. Eto. Da, ne ljeti si imao sreća i suzana je kad se storiš. E, sreća i nesreća. Svega treba dosta nam ušte tri godini. Razmiraš i da dobijam... Tri godini? A, da dobijam knjiga neka su majstor, pa ne li znaješ. Ovaka sam svega ni vamu, ni tamu. Majstorot. Majstorot, stani. Dobar den. Dobar den. Dobar den, majstere. Takvi umni i poslušni pomoćnici ima. Mnogo mi se pravi kejf. I nam, majstor. E, ako, taka treba. Slušaj, on je kondurite od ristana, gotovi li se? Gotovi se, majstor, gotovi. Gotovi, ja, a? Evi ti, majstor. Eti, na džamot. A. Kako? Bras. A, bre. Alo, da ti je, kako si i durdisao? A mi, da se znaj kako mu se muča za me. A, bravo, slušaj, ajde idi odneseš i daj pozdraviš me uvodne. Leta, majstore. E, polik, znam ja za ti letaš, ama znam i zašto. I zašto? Slušaj, nešto mnogo ja podgrednula šta kerkičkata nirna, a mi... A? Pa koga je ubala? Ubala je. Mnogo je ubala. Ubala je. Ama slušaj, treba tu da poporazniš uše malku za nje. Ta, kako še ugljam? Tako, meni ne mi preči. A? Vidiš? Čudam. Hajde, odi. Neka si podgledala, majstore. Mladost, ludost, majstore. Mladost, ludost, kaufam, točno. Ali... Mene izgleda mi si izmešao Esapot. Koliko vremena pre ova čiračeva kako ravoti kaj mene tuka? E pa, tri godine, majstore. Dve nedelji pomina već je od koga napravi tri godine ovde. Tako veliš, a? Da. Točno. Dobar den! Aaaa! Ja sam! Ti si ja? Ja sam. Vi ga donesam, kondurite, gotovi su. Aaaa, da ga vidim. Ubao ste ga napravili, alba? Jas ga pravim. Ti ga praviš? Jas. Pa ti ne si veke čirak, vaka, ko će ti pogledam, majstor si stanal. Hvala. I zlatni race imaš, dite zla. A na kjerka mi? Me zinite... Utre kje gje napravam, ušte rano kje gje zemam i prvi kje gje napravam i mislam da kad do 10 sat od kje bi dat gotovi kje gje doneseš. Kje gje doneseš? Da. A jedni po jedni gje nosiš, a si može i ovdje utre da gje doneseš? A sakam, ubamo da gje napravam. Ah, Arno, ajde. Ajde, donesi gje, ako ne sam tuka na kjerkami da gje daješ. Dobro, Arno.
мене ми се чини дека нема да се оди. Е. Але му е да му платам за овие три години шо работел. А дали ќе се оди или ќе остани, негово е да реши. Да. Стигна, престаре. А, браво, браво. Ги однесе ли кундури? Да, ги однесов. А, Христејца беше многу, многу задоволна. А, браво. И ме праша за кундурите од Керкај. Вече ме праша кога ќе бидат готови. Јас реков дека утре рано, сабале, прво нив ке ги почнам. Може, мајстаре, ако јас? Ако, ако тие ми кој? Ако зимам јас да ги правам, се враци ќе ми гледаш. Ако земе калфата да ги работе, од ръце ќе му ги земеш, најарно ти. Ти да ги работиш. Добро, мајстор. Е, свиди, свиди. Свиди, сакам еден домакински мове, со тебе да направам. По мојата сметка, мина веќе три години кај работиш кај мене. И јас решив за овие три години да ти платам. А ти сакаш остани, сакаш одиси. Вака, мајстор, јас вака решив. Би сакал да останам уште три години. Uh-huh. Да ми дадеш книга, црно на бело, дека сум, ете, станал мајстор. Добро. Штом така си решил, убо, убо. Јас сеја да ти платам за овие три години. Е, парите сум ми приготвил, да си иземиш, оти ти си сега малку поголем, па тебе ти потребуваат пари. Не бе, мајсторе, не ми ги давај сега, зашто немам кај да ги скријам, немам кај да ги клам. А по-добро ќе биде ти да ми ги вардиш. Јас? Да, оти ти знаеш кај живам, кај спијам. Може некој да влези, сон нема да ме фата. Слушай, види да ти кажам. Абе, немој да ми се наутиш, ама јас не можам да ги чувам. Не оти имам лоша мисла, ама не може. Тоа се пари од тригодишна мака, се бидува. Не можам, не можам. Нич не гледај во мене. Јас сум бетер и од тебе. Немам ни клуч, ни врат. И јас не можам. Па добро, бре, мајсторе. Кажи ми... Кажи ми што да правам, дај ми ум. Види, мамо, е, вака ќе ти кажам. Наравно ќе биде парите да ја дадеш да ти чува некој од власта. Некој од луѓето од власта. А јас мислам таков човек е кадијата. Наравно е да одиш кај него. Тој и наджилак бил. А има и стража, има и кај да ја клади таму, разбираш? Наравно ќе биде да ја дадеш тој да ти чува. Еми, шо ме така, мајстора, така да направам? Е, шо ти е постар човек, ум да ти даде. Мене никогаш немаше да ми текне зова. Хала многу, мајстор. Ништо, ништо. Ајде, додам сега. Ајде, оди сега, оди и внимавај. Внимавај да ќе му побараш на кадијата да ти дај белешка за парите. А, пуслуче. Пуслуче, е, така. А, знам, е, така. Кога сум му ги дал и колку сум му дал. Е, добро, знам, мајстор. Така. Добро. Ајде, оди сега и внимавај. Стави ги негде парите. Добро. Добро, мајстор. Ајде. Ајде. Дуе! Што е, бе? Што трапаш? Добар ден. Добар ден. Може да влезам кај кадијата? Не може! Од тебе не може? Е како кај кадијата ќе влезиш, гај каков си? А и шо бараш ти кај кадијата? Од тебе каков сум, шо ми фали, неам рогови... Е кадијата вакви не пуштаме како тебе. Во ти шо ми фали, бе? Абе, пари му носам на чување, затоа го барам. Аааа, затоа? Затоа. Е, ајде. Ајде, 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 повели, влези. Влези. Е, каков си?
Što je, bre? Što se buvnuvaš taka, bre? Go znaješ li redot? Prosti mi, kad ju as prv pa dojdem kaj vakov goleme celiot sum zbrkan. A ti, bre, ti barem go znaješ redot. Ebi, jas mu rekao neka moži da lezi FMV kadio. Ama ne zna je poti ne zna je kako. Ajde sa, ajde sa, ajde se gledaj. A ti, bre, momče, što sakaš ti, ajde, kaži? Mala je rabotata, Kadio. Samo... Efendi Kadio. E, da, prosti mi, Efendi Kadio. Ja sam ocelo, dojde, ne znam kako treba. I ti velam, mala je rabotata, samo ako sakaš da me napraviš. A, ti doneso pari. Moji pari. Na čuvanje kaj tebe. Ova se pari od trigodišnjo moje čirakuvanje. Majstorot mi reče, deka od tebe poasalen za ova rabota nema. Arno, arno ti reko, majstorot. Ke ti ki čuvam, slušaj. Imam železna kasa, tamo ke ki stavam i ke ti ki čuvam. E, taka mi kaže i majstorot. Ako sakaš i pusunče, ke ti dam. Ne, ne, Fendi Kadio. Kako pusunče? Zar na tebe, Kadija, pravi na što deli da ne mu se veruva? E, arno, viš, taka jed. Pravinata jas ja delam. Hajde, daj pa ide. E, to je lepe nikad. Slušaj, možeš se ja da dojdeš i izemiš koga sakaš, čunki tvoj set. Aj se usi. E, ja sakam da ti kažem, Efendi Kadio, ja si drugi pari ke ti donesam. Site što će gi zarabotam, tebe ke ti gi donesam na čuvanje. E, a, biva. Biva, biva. Ti donesi se kogaš, ja sam tuka. E, tak. Haj se, hajde. Haj so zdravje, boj si. Ostani mi so zdravje, Kadio. Haj so zdravje. E pa, eve, ovije ti se posljednite zaraboteni pari kaj mene poveli. Hvala, majstare. Hvala mnogo. E sega, šo reši? Če ostaneš ovdje ili će se vratiš na selo? Ne, ne se vratim. Če pojdem do selo da im ostavim to pari na mojite. A posle će se vratam vamo za da... Kako da bi gospod da se otvorim dućan. A, uvo, uvo. Ama... I ona devojčeta ne ti se ostava, ne li? Mi... Reče deka... Ke me čeka da deka me se zafatam sa dućanom. Uvo, znači se dogovorite. Da. A tatko i majka i će ti je davati, a? Pa... Če treba da gi prašam i niv. Ako bide se arno, će bide moja. Bravo. E pa? E pa, majstore, ja sega da trgnem. Hvala ti još jednaš za lebot i za zanajete što mi ga dade. Hvala. Ajde, neka ti je su sreće. Pa namine. Ke namine, majstore. Ke namine. Ajde, ostane mi sa zdravim. Ajde. Сега да си најдам некој ново дете. Ама вакво вредно како него да биди. Ама не дојдов за давање, сега дојдов за земање. А, за земање дојде? Да. Е, тогаш ќе мораш да почекаш, да прашам. Ајде, праши. Праши. Нека влезе. Ајде, нека влезе. Ајде, влези. Dobar den, Efendi Kadio. Dobar den. Što sakaš, momče? Ami, Efendi Kadio, jas...
Своето си го завршив. И сега сакам што се вели на нозе да застанам. И па ете стоиш. Ама... Сакам да ти се заблагодарам многу за, за доброто што ми го направи, што ми ги чуваше парите. И сега дојдов да ми ги дадиш назад, да ми ги вратиш. А сакам да појдам дома, да ги израдувам моите и сакам туќан да отворам. Абе, сакаш, ако сакаш турумба ти дам да си кастеш малку, али ја те земам едно ашуре или салепче со каранфуче. Какви пари бе? Амам бе... Не пара, аре, мислес, чиниш бе. Чекай бе, Фенди Кадио, па, моите пари, аз ако треба, ќе ти платам за чувањето. Кое чување бе, кое платење бе, прв пат те гледам. Чекай бе, Фенди Кадио, па, не греши душа, имај греф. 6 години работев за тие пари, па, немој така, како, кој пари? Бе... Джемаире! О! Ама... Ај, ала, ово, бе. Фенди Кадио, по... Погледај ме... Повели, Фенди Кадио. Ај го пуни го ова, момчо. А, да го пувам. Си го видел не плаш? Е, како не си ме видел, па нели? Види му го сурат. Лега! На портата... Не. Не, Фенди Кадио, очи му не ја видел да се... Како бе, ме немаш... Не, бе, Фенди Кадио. Ама, не, Фенди Кадио, не играй се, мајта, со мене. Врати ми ги парите. Джемајле, вати го за врат. И врли го надол по скали. Ама чеке, ајде Коста, немој да ми го расипаш. Ама чеке, ајде да ми го расипаш. Ајде да ми го расипаш рато ќе ја. Миши, ја да ми. Плачето наше, а? Море мајсторче си веќе. Што ти е? Ио, ти плачеш? Не плачам. Плачеш, плачеш, да те видам? Плачеш, не срами се, кажи да? Нека се тргни по настрана да не слушам. Зошто јас да не слушам? Ајде, ајде, ајде се срами, момчето, ајде. Тој бездушник. Ти ги зема парите, греб немаше. Што да правиме? Што да правиме? Како да му ги земеме? Што? Чекайте. Чекайте, јас малку да помислам. Не, тоа така лесна работа, чекайте. Знам. Знам. Сега одам да одам право кај мене. Ти троја ќе почекаш и ќе дојдеш по мене кај мене. И ќе си ги бараш парите, ама ќе ги бараш, знаеш како? Како прв пат да ги бараш. Без карање, без ништо, како прв пат. Так. А ти ќе почекаш троја и ќе дојдеш ти по него. Кога ќе влезеш одвратно да викнеш, мамо, мајко, татко е жив, утре ќе си дојде. Па кој рече дека не е жив? Остари, тоа после ќе ти кажа. Само дојди, влези и кажи го тоа. Мамо, мамо, жив е, татко утре ќе си дојде. Арно, ме разбра, ти ме разбра. Значи да чекаме прво јас ке влезам? Да, па ти ке почекаш. Е, си ќе барам парите, па... Како прв пат? Па по мене таа ке влез. Таа ке влез. Ајде, добро. Ајде, ајде. Thank you.
Добър ден, ефенди Кадио. Добър ден, чорбаджике, добър ден. Що лака, докай мене? Мак. Голема мак. И що мака е? Маш ли? Како и много други мажи. Навойна е. И ако не така го личит? Го личит, ама... Мявия. Мявия пред некој ден така. Загинал. И лесно му земја, ако загинал се. Нека му е. Ама... Си останав сама. Сама со девојчето. А пари ми остаи. Е, не знам што да пра. Се плашам сама дома да не ме нападне некој, да не ми ги земат. Си мислев што да прам, кај да ги носам и си смислив. Си велам кај кадијата. Најсигурно е тоа. Стража има, каси железни има. Си велам таму ќе ги носам. Афери, маш консул, така требит браус. Мислев и тоа го смислив. Да ми ги почуваш, додека го омажам девојчето. Ке ти ги почуваш? Чуки за свадба сме ги собирали. Добро. Видува. Видува, како не видувало? Да одам сега, а? Оди. Ти почекај малку, па влези ти по мене и кажи го оно што ти кажа мајка ти. Добро. Чудам ме се. Ај, дај ги! Еве, еве. Добар ден, ефенди Кадио. Добар ден, добар ден. Јас дојдов парите мои што ти ги дадов на чување да ми ги даеш. А, добро, добро, ке ти ги дам. А колку пари беа твоите? Триста и шест, ефенди Кадио. Ти чорбаджике колку? Јас... 3000 се моите. Еве, момче... Тука имаш и троа појке. Оти, ефенди Кадио. Земи ги, то ти е мамеле, што седеле кај мене парите. Фала нам. Така. А ти, жено, чорбаджике, дај ги вам парите. Еве. Мамо, жив е татко, се врати. Леле. Жив? Жив е. Да, жив е. Леле. Чифте, фајтонари, еден ден за нас. Чифте, фајтонари, еден ден за нас. Еден ден за нас. Кој е бре керата, што пеете бре? Како да не пеам? Еве ти кажи го жив, маш ми се вратил, жив. Чифте, пајтон ми жив, жив. А јасе? Јас играм, оти си ги зедал парите. Пајтонари, еден ден за на, еден ден за. Жив, је. Жив, татко ми. Је, сега ми преостанува и мене да станам да се фатам и да играм. Оти мене во живота моја никој вака не ме седнал на самар од мазга.